едно лице загина, а едно е повредено во пожар кој што избухна во центарот на Скопје, односно токму тука на улицата Јордан Мијалков, кога се запалила продавница за гуми. Според очевидци, силна експлозија одекнало околу 12 часот и 50 минути. Луѓето кои што биле присутни токму тука на улицата, кои што го виделе настанот, многу се исплашиле, а експлозијата откако, односно откако се случила експлозијата, потоа пожарот силно, многу брзо се проширил не само од продавницата за гуми, туку и на соседната куќа. Од противпожарната бригада велат дека засега работат на тоа да откријат кои се причините поради кои што се случил пожарот, но најверојатно станува збор за плинска боца која што експлодирала, а лицето кое што починало во тој момент се наоѓало во продавницата.